Збореа се и сешто за Коридор 8, Коридор 10, Бехтел, НК, Призрен, Мизрен, Голема Албанија ќе било, Илирида ќе се правело со тоа и така натака. Ние кои што го промовиравме Коридор 8, ние кои што промовиравме дека тоа е добро поврзување, автопатско инфраструктура, ние бевме предавници. Денес, Ацо Николовски од Генерал Јанковиќ вика, разговарале со косовската влада да започнат проект за тунелско поврзување помеѓу Тетово и Призрен, што е директна негација на кампањата на ВМРО-ДПМНЕ. Нивните ботови нас не клеветеа дека ние сме биле предавници и така натака, сме биле Артан не плаќал и тоа. Ајде да видиме што викале Знам за ова со Призрен. Вие градите еден коридор кој што првенствено има задскриен политички наратив, а тоа е албанскиот наратив. Овој коридор ви поврзува една траса на релација Скопје, Приштина, Тирана. Се поставува прашањето, дали отцртувањето на самиот коридор е отцртување на картата на Илирида? Баш да видиме дали ова што го вика Максо го прави сега Ацо Николовски. Дали ова сега што го кажува Александар Николовски, исцртување на трасата Голема Албанија? Дали баш?